Координирана мега акција утринава спроведе полицијата во неколку градови во Македонија кон вработени во Управата за јавни приходи и Државниот пазарен инспекторат. Уапсени се 11 лица, од кои 4 се вработени во регионалниот центар Штип на УЈП. Денеска се приведени нешто помалку, по моја информација, околу 10 лица и во моментот се вршат претреси на одредени локации. Се вршат претреси на лицата кои што се офатени со кривичната пријава. Се работи за лица вработени во Управата за јавни приходи, а за кривични дела, тоа прва ќе видиме, меѓутоа првичните сознанија се за кривични дела злоупотреба службена положба, овластување и примање и давање мито. Апсењето се спроведе помеѓу 8 часот и 30 минути и 9 часот, што значи на самиот почеток од работниот ден, а бараните од полицијата лица беа на своите работни места. Акцијата, колку и да беше ненадена, сепак беше очекувана со оглед на веќе јавно пласираните информации за комуникацијата на поединци вработени во оваа институција. Осомничените се изведени пред судија за претходна постапка, а судијата најмногу за 24 часа треба да донесе одлука. Но јавниот обвинител Коцевски потврди дека за некој од приведените ќе се бара мерка притвор. Од она што го имам како информација, ќе јавниот обвинител ќе предложи мерки. Какви мерки ќе видиме во текот на денот, откако ќе земе изјави од самите пријави. Овој предмет нема да биде дел од судската постапка која започна вчера во Скопје и се однесува на трагедијата во Пулс, потврди Коцевски. Овој предмет не може да се спои со сегашниот Кочански предмет, затоа што овде не е поврзаноста на штетната последица, односно смрт. Ова се кривични дела за злоупотреба, давање и примање подкуп, што нема врска со овој кривичен правно настан, односно со предметот што е во тек во момент. Освен споменатите 4, уапсени се уште 7 други лица, вработени во УЈП и Државниот пазарен инспекторат, кои биле на контрола во дискотеката Пулс.